Во Штипската клиничка болница утре ќе се промовираат двете нови амбулантни возила, кои преку грант од Јапонската амбасада ги обезбеди Центарот за Источен плански регион. Со новите возила значително ќе се подобри возниот парк на болницата, но и ќе се пружи соодветна медицинска нега на жителите од источниот и вардарскиот регион. Вкупниот број на потенцијални пациенти изнесува околу 250.000. Досегашниот транспорт на пациентите го зголемува ризикот од влошување на нивната состојба. Возилата честопати заради дефект знаат да застанат и на сред пат, со што транспортот на пациентот во дадени случаи можеше да се оддолжи дури и до десетина часа по правец. Старите дотраени возила ја немаат соодветната медицинска опрема, со што може да се усложни и процесот за следење на здравствената состојба на пациентот од страна на медицинскиот тим и пружење итна помош на пат. Новите амбулантни возила во вредност од 40.262 евра се со целосна опрема, со што целиот транспорт и нега кај пациентите ќе биде на многу повисоко ниво. Преку програмата Грасрут проекти за човечка безбедност, досега Штип има искористено 191.783 евра, а Источниот плански регион повеќе од половина милион евра. Преку оваа програма парични средства имаат добиено Специјалното училиште Искра, Средното медицинско училиште Јане Сандански, како и Основното училиште Ванчо Прке од Делчево.